Преспанското езеро распуслано меѓу три држави се уште чека да го добие своето заслужено место на листата на ценети природни богатства. Надлежностите денес за Преспа се расфрлени врз многу институции и токму поради тоа решенијата се или спори, или воопшто ги нема. Утрото кога пристигнавме на брегот на Преспанското езеро, рибарот Митко веќе го подготвуваше својот чамет за пловење, а селото Конјско полека се будеше со пријатните шумови на езерските бранови. Митко е пораснат овде, во Преспа. Заедно со него трнавме кон големиот остров, каде тој, а предходно и неговиот татко, бил ренџер. Вели дека нивото на езерото било неколку метри повисоко од сега. Тоа било дом на богат рибен фонд, а природната убавина ги привлекувала туристите кои доаѓале од цела Европа. На времето клен, мренка, сом, сега нема шанса да видиш клен или мренка или сом. Нема шанса. Сега един остана она нивичката малата белбицата и крапот. И тие за кратко време ќе ги поништи. Замислете, јас сум овдека од 2007 година. Седом пати дали имам видено од полиција да напад контрола. Неголими рибари на времето беа рибари од овие што Конјско, Стејне, тие села. Сега се неголими рибари од Ресен, од Битола, од Скопје, тие се неголими рибари. Или комшите од туго, од Албанија. Е, сега ондека не чаме се, го чаме се. Ондека, тој од Албанија. Ено го нам, е. Кај они трскате, онам, кај трскиме. Меѓу омилените дестинации на туристите били и островот. Како ренџер, негова била задачата да го штити овој раритет токму од луѓето. Внимававме да не дојдат да палат оган, да кршат. Меѓутоа, зашто ние, многу души ме прашуваат дали има некој звер на островот. Има. Ама на две нозе. Се наближуваме кон големиот град или дивиот бисер на Преспа. Пеликаните кои не следеа по патот не пречекуваат и под платото на островот. Во Преспа е најголемата популација на катроглавиот пеликан во светот, кој се гнезди на грчката страна, а овде се одмора и се храни. Маркантната шума од фоја целосно го покрива островот. По кресинките кои ги создава, шумата представува и основна инфраструктура за гнездење на голем број птици, меѓу кои и стотиците корморани, чиј измет го дава белиот изглед на врвовите. На островот веќе нема чувар. Нема ниту ренџер кој би контролирал кој влегува и каде се движи. Прогласен е за зона под строга заштита и на него дозвола да стапнат имаат само научници. Таму беше доктор Драган Арсовски. Тој е член на Македонското еколошко друштво. Со години го истражува богатиот, густо населен и разнообразен жив свет на ова парче земја сред езеро. Единствениот и затоа и најголемиот остров, 18 до 20 хектари, може би не звучи големо, меѓутоа кога ќе ја земеме во предвид особено биолошката разновидност која што може да се најде на островот, местото добива една многу по-друга димензија, многу поголема димензија, да речеме. Не збориме само за квалитет, односно на видов диверзитет, збориме и за квантитет. Едноставно, бројот на животни, бројот на живот кој што може да се најде на единица површина е неверојатен. Односно, островот можеме да кажеме дека сведочи за тоа како може би изгледале природните екосистеми многу порано кога не биле толку засегнати од човечкото присуство. На островот има зајаци, видри, гуштери, желки, но змиите, кои некогаш беа символ на островот на змиите, по кој тој беше популарен, сега едва и можат да се сретнат. Во периодот од 7 години, Драган и неговиот тим маркирале 7000 единки рибарки и повеќе од 500 единки поскок. Загрижувачки е вели тој што рибарката изминатите години се помалку се гледа. Завршува во рибарските мрежи кои незаконски се фрлаат на брегот на островот. Кога се ловат рибите и кога се заглавуваат во мрежата, тие стануваат лесен плен за рибарките нормално. Рибарката оди, си го фаќа својот плен, меѓутоа во исто време и таа се замотува во мрежата. Во 2010 година имавме една многу така тажна катастрофална сцена, решивме да извадиме една или две мрежи, може би извадивме. Само во една мрежа извадивме преку 40 удавени рибарки. Посебно атрактивни на островот се желките. Маркирани се 1800, што е најгуста популација на желки во светот. Заедницата на желки раскажува своја еволутивна приказна. Станува збор за популација која што има од прилика околу 17 мажјаци на една женка.
тоа не е одржливо за популацијата на херманиеви желки поради различни еволутивни еколошки фактори, сексуална селекција и така натаму. Како и да е, ова е многу интересен пример за тоа како една навидум многу силна популација всушност е еволутивно мртва, би рекле. Освен природната редкост, островот е археолошки локалитет со остатоци од живеалишта и цркви. Од 7 колку што постоеле, сочувана е само една, Свети Петар од 14. век, која е целосно запуштена. Островот е во надлежност на Националниот парк Галичица, обврска која ја добил пред повеќе од половина век, кога Преспа се уште била дел од Охридскиот регион. Но и покрај законските ингеренции, за островот реално не се грижи никој. Заборавено од институциите, островот сепак останува привлечен за странските научници. Од старта сам почнав да радим со колегам из Македонија, а после тоа сум се придружили колеги из Француске и од 2008 година радимо овде, да кажем, барем трилатерна екипа и пратимо не само трендове популација, него и читав екосистем, шта се дешава на острову. Хитни мере и обавезна мере која треба да се предузму е да се забрани криво риболов на дистанција од отприлике 150 метара у језеру. Треба да буде туризам под контролом и да ти луѓе добијат информации зашто е тоа значајно и да се ограничи број туриста кои смеју да иду и где смеју да иду на острову. Овие мерки треба да се преземат итно, за да се зачува бујната вегетација на островот, природната редкост и разновидниот животински свет. Исто така, од исклучителна важност е да се надмине судирот на надлежности на различни институции за поголема ефикасност во случајот меѓу Националниот парк Галичица, кој формално управува со островот, и Општина Ресен, која пак е одговорна за споменикот на природата Преспанското езеро. Од големиот град се упатуваме кон паркот на природата Езерани. До паркот се стигнува преку густа и обрасната трева, која навестува дека се навлегува во див предел, удобен за редките видови животни. Се наоѓаме во паркот на природата Езерани, кој опфаќа 1000 хектари на копно и 900 хектари на вода. Тоа е познат по птичјата фауна и еден од неколкуте заштитени подрачја на Преспа. Паркот Езерани е прогласен за строг природен резерват уште во 96-тата, но поради посебните услови за заштита во 2012-тата година се преименува во категоријата парк на природата и го покрива северното крајбрежје на Преспанското езеро. Во него живеат околу 200 видови птици, од кои 104 се водни. 62 видови птици се ставени на листата на заштитени видови во согласност со Бернската конвенција, а 3 од нив се наоѓаат на Европската црвена листа на загрозени видови. Единицата ренџери работи во паркот неколку години. Во овој момент ангажирани се само четворица, кои треба да се грижат за секој минувач да не го загрози кревкиот екосистем. Од Општина Ресен, по чија надлежност се Езерани, вела дека наскоро бројот на чувари ќе се зголеми и тие ќе бидат подобро технички опремени. Одредени нелегални действија што ги имавме во претходниот период од аспект на криволов, од аспект на исцрпување на езерската песок, од аспект на сеча, во рамките на паркот на природа Езерани, успеавме овие нелегални действија согласно нашите евиденции што ги водиме врз основа на секој дневна основа, се намалине некаде во рамките на тоа од 80-85%. Биодиверзитетот во Преспанскиот регион е саем на природата изложен пред светската стручна јавност, која е во потрага по специфични и ретки форми. Преспа as such it's very valuable because it's very old lake because of its like geological history and such and due to this age it's very rich in species and also the level of endemism is very high so there are plenty of endemic species and for that reason the conservation value is very high compared to many other lakes in Europe. На десетина километри од нив се работеше во друга природна лабораторија на отворено. Група студенти од земји од целиот регион ја истражуваа пелистерската страна на Преспа. Ние ја истражуваме биолошката разновидност на планината Пелистер. Ова е 26-та истражувачка акција. Денеска бевме по долот на Брајчинска река и ја истражувавме биолошката разновидност
беа активни повеќе секции и тоа арахнолошката секција која се занимава со пајаци, ентомолошката секција која се занимава со проучување на инсектите, флористичката со растенија и орнитолошката со птици. Тука сме околу 40 на студенти од Македонија, Албанија и Грција. Преспанското езеро влегува во категоријата на најстарите сочувани тектонски езера во светот. Тоа е на листата на најважни орнитолошки локалитети во Европа, како и на најважни водни живеалишта во светот. Прогласено е за Рамсарско подрачје во 95-та, токму поради големиот број на ретки и загрозени видови птици. Регионот на Преспа е од флористички вегетацијски аспект еден од најинтересните подрачја на територијата на Македонија. Во овој регион се опфатени значи Преспанското езеро и рабните делови на два национални парка, на Пелистер и на Галичица. Од аспект на вегетација, тоа е извонредно интересен простор. Но од флористички аспект, тоа е простор каде што ние среќаваме голем број на ендемични на реликни видови, голем број на видови се опишани од ова подрачје. Јаболкото е симбол за Преспа и тоа тука се одгледува со векови. Истражувањата кои беа направени во последните години на квалитетот на водата покажаа изголемено ниво на нутриенти кои се внесуваа во езерото пред се поради големата концентрација на ѓубриво и пестициди при одгледувањето на земјоделските површини. Праксата покажала дека земјоделецот допред присуството на ваквите проекти и мерките за контролирана употреба, тој користел вештачки ѓубрива по некоја си ориентациона количина. Со воспоставувањето на овој систем дава една сигурност, односно го дава оптимумот кој што треба јаболковата садница, јаболковата култура да го прими во однос на ѓубрување и во однос на наводнување. Освен со јаболка, жителите на Преспанскиот регион одгледуваат и треши, сливи, праски. Порано пестициди стававме повеќе, повише се прскаше. Последниве години настојуваме некој на природна база што се препарати да користиме. Пред Преспа се и други предизвици. Пред се воспоставувањето на канализацијска мрежа во сите крајбрежни села за која се уште не се издвоени пари во општината и затворање на септичките јами за да се гарантира подобар квалитет на водата. Водата сега се испитува во модерна лабораторија, а езерото го контролира ренџерска служба која е под надлежност на општината. Мониторинг станицата која е во склоп на општина Ресен располага со најсовремена опрема за испитување на водите на Преспанското езеро. Меѓу другото што го имаме во лабораторијата, имаме мониторинг брод со кој пловиме низ Преспанското езеро и ги испитуваме водите на Преспанското езеро. Годинава бродот на ренџерската служба ќе остане закотвен и ќе се патролира само со чамец. Поради ниското ниво на езерото, бродот не може да заплови. Но ако општината е надлежна за квалитетот на водата, таа не е надлежна за риболовот. Токму различните надлежности кои се расфрлени по десетина институции го отежнува решавањето на проблемите во Преспанскиот регион. Па така, ако за Преспанското езеро е одговорна општината, а за островот голем град, Националниот парк Галичица, за трската е надлежно Министерството за животна средина, а концесиите за риболов ги дели Министерството за земјоделство. За државното земјиште по брегот на Преспанското езеро од местноста Маркова нога до Асамати, надлежност има Министерството за транспорт, за земјоделското државно земјиште, Министерството за земјоделие, а над овие парцели има и приватно земјоделство обработливо земјиште. Ова е Первали, капијата за грчкиот дел на Преспа, од каде има убав поглед кон малото Преспанско езеро со неговите два острови, а на хоризонтот се гледа и големото Преспанско езеро. За разлика од Кајнас, на грчка страна, Преспанскиот район е прогласен за национален парк од 2009 година. Со своите хабитати, Националниот парк Преспа е еден од најважните живеалишта за европските птици. Пеликаните, кормораните и уште 200 видови ретки и заштитени птици се вгнездени овде. По прогласувањето за национален парк, преземени се низа мерки за обновување и заштита на ретките видови птици и риби. Во близина на брегот е селото Лемос.
Жителите на ова село пред се се занимаваат со риболов и со земјоделие. Мелена Ставро Пансио. Јас сум Ставро Пансио. И мислам дека е подобро од кога го се прогласи за национален парк. Повеќе се чува. Ако не беше тоа, и натаму ќе сечеа дрва, ќе палеа, ќе ловеа риби незаконски. Сега е поинак, помирно е. Сега има забрана за ловење во езерото 40 на дена. Не сме да се лови од 20 април до 10 јуни. И така се чуваат рибите. Паркот Преспа е првата прекугранична заштитена област на Балканот која опфаќа три национални паркови и еден парк на природата. Националните паркови Галичице и паркот на природата Езирани Кајнас и националните паркови Преспа во Грција и во Албанија. Со заедничка декларација, трите држави се обврзаа дека заедно ќе работат на заштитата и одржливиот развој на Преспа. In these times when climate change is affecting all of us, the environment is a very important issue and it brings people together across borders. So having a national park which covers three countries and encourages people to work together is a great benefit for all three sets of people. Преспанскиот регион го дела три држави, но има само една иднина. Само со посветена грижа на сите три страни, овој регион ќе го заслужи местото по кое е препознатлив во Европа, како важно место за заштита на биодиверзитетот во целина и како важна локација на заедничкото европско наследство. Зачувувањето на животната средина, на прекрасните пейсажи, споменици и живеалишта, од друга страна не може да се подпре само на соработката на невладиниот сектор, туку бара цврста определба на властите за заштита на оваа природна убавина која ги надминува границите на една држава.